16. октомври 2007 година, 6 часот и 30 минути. Почеток на нов ден, а воедно и последен за една од најголемите музички звезди, последен за човекот кој не подсети како е да се биде човек. Првите вести од прилика тогаш беа вакви. На автопатот А3, 170 километри источно од Загреб кај Нова Градишка. За сега, според првичните информации, Тоше, неговата менаджерка Лилјана и возачот Ѓорге Ѓоргески биле во Volkswagen Touareg со македонски регистарски таблички. Возачот Ѓоргески заспал додека возил и затоа наводно удрил во камион кој се движел пред нив. Тоше бил совозач и наводно спиел, наместо загинал. Менаджерката Лилјана и возачот се во тешка состојба и би се наоѓаат во болницата во Нова Градишка. Во редакциите молк додека одат снимките од местото на несреќата и смачканиот џеп. Стадионот во Нова Градишка осветлен од илјадници запалени свеки кои ги држат оние кои дошле да го испратат Тоше за последен пат. Хеликоптерот слетува, ковчегот со телото на Тоше покриен со македонско знаме се внесува. Последното патување на нашата звезда. Околу него пријателите на Тоше од Хрватска кои веднаш допатувале во Нова Градишка кога чуле за несреќата. Тоше замина дома, загина на 26 години, но ни остави аманет, не научи на чистота, на скромност, на хуманост, на искреност. За Тоше е зборувано многу, но сепак за него најмногу говорат неговите песни. Ангелски глас, големо срце, премалку време имаше на земјата. Првите почетоци на музички план Тоше Проески ги направи уште во раното детство, настапувајќи на детскиот фестивал Златно Славејче во 92-та година со песната «Јас и мојот дедо», испеана на влашки јазик. Патот кон звездите му го отвораат песните «Пушти ме» и «Остани докре». Има блиска соработка со голем број на влијателни балкански и светски музичари и композитори. Постхомно е прогласен за заслужен граѓанин на Македонија. Денот на неговиот погреб, а 17. октомври беше прогласен за Ден на национална жалост. Рано изјутрината во сообраќај на несреќа на автопатот Загреб-Пиковац кај Нова Градишка во Хрватска загина познатиот македонски пејач Тоше Проески. Според неофицијалните информации на хрватските медиуми, несреќата се случила во 6 часот и 30 минути. Под мотото «Образованието е одговорност на сите», поп звездата Тоше Проески на 5 октомври 2007 година во 19 часот и 30 минути одржа спектакуларен хуманитарен концерт на градскиот стадион во Скопје, поддржан од организацијата УСАИД. Парите од билетите кои чинеа 200 денари се искористија за 5-годишниот проект за основно образование финансиран од фондацијата за реновирање околу 100 училишта во Македонија. Тоше истакна дека Никола Карев училиштето во кое учел во Крушево забрзано се реновира.